Симболот на најголемиот христијански празник Велигден, јајцето, е едно од најценетите хранливи продукти. Хранливите вредности на јајцето се резултат на присуството на важни, добро избалансирани хранливи материи. Ги содржи витамините А, витамини од групата Б, меѓу кои исклучително реткиот Б12, К, Д и Е, а од минералите фосфор, железо, калциум, јод, бакар, кобалт. Кога се во прашање пак здравствените придобивки, ги има многу. Со конзумирањето на јајцето, вие превентивно делувате од појава на акни, ја подобрувате концентрацијата и меморијата. Се препорачуваат на оние кои што се на диета, бидејќи два пати побрзо можете да ослабнете доколку во својот доручек го вметнете јајцето. Исто така, јајцето се препорачува и на оние кои што тренираат бодибилдинг. Сепак внимателно, затоа што содржи многу масти и холестерол. Имајќи го ова в предвид, јајцето си зазема висока позиција на листата за здрава храна, но за да остане така, при подготовката не треба да се третира на висока температура. Како него го подготвуваат граѓаните од Истокот? Кај га? Варени, варени за Велигден најболи се. Може и салата, може салата да се направи сума. Како ја подготвувате салатата со јајце? Салатата ја подготвувам со оцет малку, зајтинче и вегета одозгоре, со црн пипер. Може и со кромиче. Слатки, колачи. И торта. И торта. Јајцата во овој период од годината се застапени на македонската трпеза, а посебно во овој период. Малку сега се зголеми потрошувачката ради празнико. Свежо е јајцето, цените се движат. С имаме 120, М 130, Л 140 и XL 150. Значи, ефтини се цената, најсвежо јајце, свежо јајце, добро, квалитетно. Во 1966 година, на состанокот на Интернационалната комисија за јајца во Виена, е предложено секој втор петок во октомври да се слави како Ден на јајцето. Не секој продукт добива свој ден во годината.